Стадион во Делчево, каде сѐ речиси подготвено за неделниот натпревар кој е прво коло од пролетниот дел со Тиверија. Натпревар кој се игра од 14 часот. Кои се очекувањата, имајќи предвид дека досега одигравме неколку пријателски натпревари? Да, во недела во 14 часот започнува вториот, или пролетниот дел во Трета македонска фудбалска лига Исток. На домашен терен ни доаѓа екипата од Тиверија од Струмица, која моментално преземи на последното место и се надевам дека од тука без проблеми ќе израдуваме нашата публика. Досега одигравте два контролни натпревари, три поточно. Да, одигравме еден натпревар во Берово со екипата на Малеш, таму победивме и направивме еден мини турнир од три екипи во Виница со фаворизираната Слога од Виница. Загубивме и нерешено со Световци од Зрновци. Тимот е генерално тој што беше во пролетниот дел со неколку засилувања. Да, три нови фудбалери и ќе имаме можност сега на домашна публика и да ги запознаат истите. Благодарам.